Гранчарството, еден од најстарите занаети во Македонија, е начин до егзистенција на семејството Арсовски од Злетово, кое се ретки на источниот регион во Македонија што сѐ уште се занимаваат со овој занает. Чичко Митко веќе 40 години активно работи со производство на гранчарски предмети. Процесот за изработка навидум е лесен, но до финалниот дел се потребни до 15 дена. Па, еден производ од овој гранчарски производ, процесот му е доста долг. Самиот начин на правење е брз, може да се направи за 10 минути. Али процесот од до финален производ, нели, може да ќе трае 15 дена. Има, сега еве, брадачето е направено, ставено му е рачка, тоа иде на сушење, па на декорирање, шарење, па после на печење. Значи, целиот тој процес трае негде 15, па и 20 дена зимно време. Гранчарството бара посебна умешност за мануелно обликување со помош на глина која што доволно ја има во злетовскиот крај. Значи, глината, материјалот што е потребен за изработка на гранчарски производи, ја наоѓаме тука во нашата околина. Конкретно јас имаме на наша нива, место, кај што татко ми работил, копал тоа место, и јас од таму копам, а и од негде друго место. Значи, глина има на повеќе места, само треба да знаеш која глина, за кој предмет ќе одговара. Како и порано, така и до ден денес најмногу се бараат тавите и керамичките чинии. Традиционално на пазар се трошат производите што се традиционални, што се правени одамна, нели? Предмети околу кујната, тавчиња, каленички, бардачиња, што се употребувале во кујната уште од порано. Значи, тоа највеќе се бара. А произведувам сите видови на гранчарски производи. И сувенири може. Што се однесува до продолжување на традицијата на овој гранчарски занает, изумира, бидејќи младите немаат интерес да учат за гранчарство и да се занимаваат со ваква работа.